Тиверија Брера на пријателски меч го соволда шампионот на Црна Гора Брезница со 2-1 во Охрид, додека пак Каменица Саса со 0-7 беше подобра на пријателската со Речица. Ракометниот клуб Радовиш се засили со повратниците Ивица Илиев и голман Славјан Паунов. Играчите денес го одработија тренингот со Радовиш, целта е опстанок во Суперлигата. Искусната Драгана Гегова е нова фудбалерка на амбициозниот второлигаш Билен Извор од Охрид, кој сака бараш за можен влез во првата женска фудбалска лига. Клубот од Охрид се засили и со Марија Бојкова и Викторија Стојановска. Третолигашот Светло Зрновци се засили со Дейвид Иванов, Стефан Стефановски, Славче Митовски, Илија Шуманов, Филип Арсов, Леон Трајанов, Столе Тодоров и Мике Георгиев. Третолигашот Големо Коњере за пролетниот дел од Трета лига Југ, каде ќе води борба за баражот за Втора лига, се засили со Христијан Кукиски од Победа и Кирил Ивановски, кој доаѓа од младинските погони на Победа. Карбинци за пролетниот дел од Трета лига Исток се засили со Сашко Соколов, Филип Слободановски, Филип Миташев, Христијан Крстов, Никола Илиевски, Синиша Петров, Саше Донев, Никола Манев и Оскар Сулиман. Третолигашите на Истокот покренуваат иницијатива преку која ќе бараат да добиваат субвенции од Министерството за спорт, а истата се покрена од министерот за спорт Борко Ристовски најави дека нема да има субвенционирање на Трета лига во било кој спорт. Гледавте една минута спортски вести на Спортска мрежа.